Продолжуваат градежните активности преземени од страна на Општина Штип. Денеска се изврши увид во активностите и капиталните инвестиции преземени во населба Автокоманда во Штип. На улица Панче Карагьозов се работи на реконструкција на фекалната канализација, како и дел од водоводот на оваа улица. Во овој момент се врши реконструкција на фекалната канализација на улица Панче Карагьозов, спој со улица Сутјеска до спој со улица Широк Дол со вкупна вредност од околу 360 милиони илјади денари. Реконструкција на дел од водоводот на улица Панче Карагьозов, спој со улица Сутјеска, со вкупна вредност некаде околу 1.900.000 денари. По завршувањето на водоводната и канализационната мрежа, стартуваме со реконструкција на патот и на тротарот низта во улица. Вредноста на овој инвестициски захват ќе биде некаде околу 13.000.000 денари, со што завршуваме со едно асфалтирање и заличување на целата оваа улица. По завршување на овие капитални инвестиции во план е нова градежна офанзива. Имено веќе се подготвени проектите за повеќе реконструкција на повеќе улици, тоа се улица Пети Конгрес, Солидарност и Браќа Даневе. Сакам да потенцирам согласно обезбедената финансиска поддршка од Министерството за транспорт и врски и од Општина Штип. Веднаш започнуваме со реконструкцијата на споменатите улици, сите овие се од населба Автокоманда. Во наредниот период ќе биде во една силна градежна офанзива за штипјани да живеат во град кој ги исполнува сите европски стандарди.